По повод 8 март, празникот на жената, денеска учениците од основните училишта од општината организираа активности со кои им го честитаа празникот на сите случајни минувачи и припаднички на понижниот пол. Традиционално, како и секоја година, на овој ден учениците од Основното училиште Марина Попиванова поставија штанд со рачно изработени цвеќиња и осмомартовски честитки и на секоја жена која поминуваше пред училиштето и го честитаа празникот. Традиционално, значи, секоја година, за Денот на жената, 8 март, учениците од Марина Попиванова од прво до пето одделение изработуваат разни честитки, потоа цвеќиња и ги подаруваат на жените во чест на 8 март за празникот. И чест ни е и задоволство, учениците од трето одделение се носители на ова активност. На празникот најмногу се радуваа дечињата од ово училиште, бидејќи подаруваа цвеќиња кои тие сами ги изработија. Изработивме рачни честитки и ги подаруваме на жените од Кочани. Нека им е честит 8 март. И денес, 8 март, и подаруваме на жените од Кочани рачно изработени цвеќиња и честитки кои ги направивме заедно со другарчињата од прво до пето одделение. Нека им честит 8 март на сите жени. Денеска е повод 8 март, затоа ние изработивме честитки и ги даваме на жените од Кочани. Во одбележувањето на празникот на жената се приклучија и учениците од Основното училиште Свети Кирил и Методи. Денес го прославуваме празникот на сите жени во светот и на жените во Кочани сакаме исто така да им го честитаме овој убав ден, овој нивни празник. Мислиме дека најдобро ќе биде ако тоа биде некој подарок изработен од вредните детски раце. Денес го прославуваме овој празник по повод Денот на жената и посакувам среќен 8 март на сите жени. И посакувам на сите жени како прво и прво 8 март да биде среќен и ние во трговскиот центар даваме цвеќиња на сите жени. Средношколците, членови на младинската организација Авангарда од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, пред трговскиот центар им го честитаа празникот на жените од Кочани. По повод 8 март, Денот на жената, младинската организација Авангарда, заедно со Средното општинско училиште Гошо Викентиев, организира акција за доделување на рачно изработени цветови на претставниците на женскиот пол. Денеска сме собрани овде неколку членови кои што претходно ги изработивме цветовите за да им ги поделиме. Вакви активности се одржаа и во останатите основни училишта во општината, како и во подрачните училишта во неколку населени места.